Некако ме плени тоа кога некој истрошен предмет, мртов, кој веќе ја завршил својата функција, му го враќа живот и кога луѓето, гледајќи го одправо на овој, гледа дека е тоа скулптура, дека некој свири, меѓутоа кој ќе се приближи, онда приметува дека тоа е пегла, дека е тоа, не знам, дека е тоа некој штраф, дека е тоа некој дел од кола, потисна плоча, што ја знам и така. Димитар Манев. Мене ме беше професор у средно уметничко и неговото сликарство воопшто не беше колоритно. Баш работеше црно-бели приказки на стара, на сега еколошка хартија, како се вика, екохартија, на пак папир, сликаше на тоа. По тој основ и таа некоја еколошка приказка, може би и таа некаква кафејава боја, што има рѓавото железо, ја има и некаква топлина. Предпоставувам дека така си влече уште ете, од средна школа. Па и подоцна кога овој работев ки него во ателие, помагав, овој правевме неколку од метал слики, објекти како да и наречам, па значи пошто он плохасто ги работеше работите, па дел ја му изработував од метал, линиите ги правевме од арматури. Така да сум видел овој, сум работел доста за него. Ето во неговото ателие и љубовта кон железото, баш кон таа риѓава се родил уште од тогаш. Уште во средното уметничко некако овој бев добар цртач, па така да по тој основ и се вработи во таа компанија Hollywood Road Film Production се викаше, во која работеше и Дарко Марковиќ. И од него па сум научил, ја не сум видел толку вреден човек, работеше по 20 сата, така да ете, и од него сум научил некакво упорност и дека работата е, талентот е дека е многу мала, дека се останато е работа. Железото почна да го работам некаде 2002-2003, тука некаде. Тоа се створија услови, пошто за... Ја цел живот сум бил во стан. Не сум имал услови каде би можел да чукам и да... а не да заварувам. Некако се створија во услови во Луна Паркот, тама да почнам моите први почетоци беа во работилницата во Луна Парк. Во еден разговор, јас сега кога разговараш, па тогаш си се преслушуваш и сам ги осознаваш работите. Овие анимацијата има голем дел кога ја работиш малте не како да глумиш, ги бараш експресиите, оние амплитуди, рецимо што мачката во Дизни е повеќе мачка него што е обичната мачка, затоа што ги работи само амплитудите, тие што се... Така да тие карактеристични, ја пробав да ги направам преку изразите на луѓето овој, во скулптурите, затоа што кај мене скулптурата покрето тој ми е најбитен овој, нормално деловите како се склапаат, меѓутоа покретот е тој и изразот на лицето, доколку може во големите скулптури да се види. Тука исто таа анимација помага, затоа што веќе ти навлагаш во приказката, малте некако глумец, размислуваш за каков он карактер треба да има. Секој лик во цртаниот филм, па и овде. Јас исто создавам ликови. Некад се водам од некакви постоечки ликови, а некад се имагинарни. Сакам джез музика, тогаш интензивно се дружевме со Алеша Симјановски, Дарко, Данил Дарковски и се уште се дружиме. Овој со нив, Јаков Дренковски, ете, и така натаму. И
Искочи една ситуација за тој омаш или трибут за Чарли Паркер во која Алјоша ме покани да, он веќе и го имал тоа работено, ме покани да учествувам со некаква приказка и јас, ете, пошто джезот се врзува некако и со металот, со тој редиме и јас одлучив таа прва и таа доби одлична критика се, ако може така се каже, од мој професор или како да ги нарачам, не званични професори, меѓутоа тамо првпат овој Глигор Чемерски ми рече дека е фантастично и така да продолжам, што ми даде мене голем овој кураж, како се вика. Па исто и во тоа време беше некој Дик Колман, председател на USAID, кој беше покровител на целиот тој настан. Он овој изрази желба да го откупат тоа дело. И така мене ми даде некаква сила за понатаму да продолжам, дека сепак тоа што го работам не е така овој наивно. Ја не сум некој овој бравар, веќе пошто со оглед на тоа дека ова го работам веќе 2-13 години, 15 да не речам, овој бале се учи човек на сето тоа. Јас кога станува за некои поголеми овој скулптури, викам на помош бравари кои се професионалци и знаат дека тоа е заварено, поготоа ако се работи за јавни простори кои што треба се стави, онда мора да има некаква стабилност и тоа викам секогаш на помош на овој професионалци, бравари кои тоа знаат добро да го заварат и така. Овие помалите успеам ја некако да ги собладам. Со тоа веројатно дека веќе и добар сум како бравар. Секоја приказка овде, секоја скулптура почиње од отпад. Јас, да не речам секој ден, меѓутоа секој втори ден кружам по скопските, па веќе и Тетово, Велес, Охрид сум бил по отпади. Кога одам на одмор, обавезно одам по отпади, одморот ми е на втор план. Така да, тамо и ги барам деловите, значи, треба да делчето да личи на нешто, на делот, некое човечко тело или не е битно, или може би да е од животно, пошто сум работил и доста животни или так. И ако е добар отпадот и после тоа ги градам некако и се прави стигам до некоја ова. Меѓутоа процесот сега некој пат е многу радиосано, па мора да се ичисти тоа манце за да не се испрлја човек, ќе одопре да не биде и нормално има некаква, после тоа ги лакирам и така натаму. Во самите почетоци, кога почињав, значи работев по едно дело и тогаш конкретно одев и барав конкретен дел. Значи, некој пат ми останува прсти само да ми фалат и јадам, одам во отпад и барам нешто што е штрафче, не знам, некакви кваки што наликуваат на прсти. Меѓутоа сега веќе со ова искуство веќе тачно знам, па некако ги селектирам по сите оние канти што успеавте да ги видите овде. Па затоа и побрзо ми одат овој творењето на скулптурите. Тоа е чудо колку луѓето овој може да прават гримаси така додека свират. И тоа мене ме
ме плени некако и тие баш тие амплитуди кога се соживува секој музичар, јас сакам да ги доловам овој како фотограф што сака да долови баш таа експресија која ќе дојде кога он го дава максимумот од себе, така јас сакам баш тоа да го доловам. И музиката едноставно јас се дружам па некако само со музичари и музиката ми е, не знам, љубов голема. Па и јас имам многу започнати скулптури кои останале така, затоа што едноставно не сум, затоа што, знаеш како тоа може, често пати у отпад ќе најдам и каме, ова ќе биде супер, меѓутоа големината во однос на она што ми бара мене е различна. И онда скулптурата се седи така, може би, со денови, со недели, со месеци, некои од нив. Прошлата година, на 1 октомври, значи година пред точно отприлика година и нешто, имав изложба во Белград во Улус, во просториите на Удружење ликовних уметника. И одлично пройде изложбата, добив покана да видам нивни член. Оваа година имам покана и тоа треба да се случи во Галерија 212, тоа е одма до Ателија 212 познатиот театар. И насловена оваа последна изложба е за улични музичари, што кај нас ретко се гледат, меѓутоа Белград ги има многу на Кнез Михајлова и тие исто имаат страшна експресија, некои за пари, некои за музика. Тие музичари се исто едно големо благо. Случајно прочитав во некој српски вестник за некој девојче Јована Савич, која е 10 годишна и собрала пари од улица и отишла у Верона и добила прва награда на некој меѓународен турнир или како веќе се вика за виолина. И ме фасинира таа храброст на едно 10 годишно девојче која јас подосно ја запознав и незината мајка не е вработена и така натаму, значи нивната главна екзистенција е улицата и таа свирка од улица. И тоа страшно ме фасинира и затоа јас и ја ословив овој на улични музичари оваа изложба и направив едно скулптурче што наликува на таа мала Јована. Риѓата има една топлина, таа браун боја некаде посветла, некаде потемна и тоа е многу добро. Луѓето мислат дека само екстериерски може, меѓутоа и во интериер може да биде многу убаво да личи, затоа што е топла, не е метал кој рецимо сијае и е. Така да мене таа боја од секогаш ме фасинирала и била супер топла. Може да се уклопи во некаков интериер и така.